Законот за млади да се врати во собраниска процедура, откако претходно младата популација сама ќе ги утврди своите приоритети. За оваа цел коалицијата сега организираше јавна расправа во која се вклучија студентите, средношколците и младинските организации од регионот. Младите нагласуваат дека треба да се направат измени во начина на финансирање, да се обезбеди правна рамка како тие организирано да делуваат. Според нив, законот ќе треба да го загарантира учеството на младите луѓе во одлучувањето на локално и национално ниво. Во претходните дискусии кои што ги имавме во повеќе градови во Република Македонија, во Штип, во Кавадарци, младите го искажаа своето мислење дека треба се направат одредени промени во законот, одредени забелешки, на пример да се обезбеди локација во која што ќе се смести советот на млади во рамките на општината, да се направат некои промени во буџетот кој што го предвидува предлог законот за млади и слично. Овој закон за младите е важен затоа што го уредува младинското организирање, ги одвојува младинските организации од другите, обезбедува учество на младите на локално ниво, на национално ниво, преку модели, преку институции кои што ќе бидат спроведени, значи, во рамките на локалните самоуправи. Првично законот требаше да биде донесен во септември. Во насока на подобрување на неговата содржина во интерес на младите, беше повлечен по иницијатива на младинските организации. Моментално немам информации дали овој закон ќе биде во парламентарна, мислам, дебата, но сакаме да иницираме дека младите треба да влијаат во овој закон и токму е целта на овој настан. Денеска младите со нивни впечатоци, нивни сугестии, нивни и други, значи, коментари да дават, а после, мислам, заедничка средба во крајот на годината, ќе им предложиме што е одлуката, значи, се со цел да има повеќе вклученост на невладините во донесување на закон за млади во целата држава. На 27 месецов е предвидена и национална дискусија во Скопје. Таму ќе бидат презентирани забелешките од сите јавни дискусии, откаде потоа предлозите ќе бидат испратени до Министерството за правда.